Од 70-тите години на минатиот век, денес 65-годишниот Делчо Георгиев од Добрејци ја дарува својата крв. На Денот на крводарителите годинава го доби признанието за најинтензивен крводарител и голем мотиватор. Вели дека бројот на дарувања не е важен, но посакува неговата дарувана крв да остане сепак неупотребена. Мене тоа значи голема гордост, бидејќи јас за прв пат дарував крв во 70-та година. И така, во војска, на факултет, во средна школа, мислам дека дарувањето на крв е големо значење да спасиш некој живот, а никогаш не сум сакал некој да ми возврте за тоа, дури да не ми каже благодарам. Јас сум дарувал крв затоа што јас сакам, а не некој што бил на зор, или да го оценам, или било што, и да ми биде, да кажем, ако јас не бев, ти ќе завршеше прерано. Макар и само еднаш во животот да даруваш крв, мислам дека ќе биде доволно за сите болни да има. И последно, последниот пат кога дарував крв и реков на сестрата, викам, јас ќе бидам благодарен мојата крв да биде фрлена. Таа беше зачудена и ми вели, зошто? А викам, никој да не се разболе. Од Црвениот крст Струмица со благодарници за верните крводарители и свечена седница го одбележаа Меѓународниот ден на крводарителите. Во наредниот период велат дека ќе се посветат на зголемување на крводарителството во руралните средини. Со присуство на крводарителите, на кои што им ги врачивме благодарниците и наградите за 5, 10, 25 пати, 50 пати, 75 пати дарување крв. Оваа година, значи, признанието за најинтензивен крводарител, како и за мотиватор во крводарителството, му припадна на Делчо Георгиев. Оспособување на мотиватори, посебно низ општините кои што се надвор од Струмица, за тие самите да агитираат, значи, кај луѓето кои што би сакале да се јават како крводарители, затоа што крвта знаеме дека значи живот и дека на таков начин ние ќе ги покриеме сите барања во државата за крвни единици, посебно во некои кризни ситуации. Во првите шест месеци од годинава Црвениот крст од Струмица реализирал 300 крводарувања, за што велат е и со намален интензитет поради вишокот кој го имале трансфузиолошките служби во Македонија.